Ова е нашето финале со уште една промоција која што ќе се случува денес. Еве Филип веќе ми информираше утринава како што е нашиот соработник од Бата Прес 18 часот во Борис Трајковски. Повторно сите порти или да речеме сите насоки, како што кажавме со Цете утринава и специјални линии има од јавниот сообраќајен превоз кој што води до Борис Трајковски, се со цел да се ужива во семското издание или книжевниот свет. Овој пат и токму Бата Прес ни ги носат овие убави писатели кои што се околу нас, така што следниот период на нивниот штан ќе наидете и на уште еден одличен наслов. Тоа го споделивме со Филип пред некои можеби 2 месеци во нашето студио. Токму и нели најава беше за ова саемско уживање кое што ни го носите, дека сигурно нема да поминете и вие дека ќе ни ги донесете добрите писатели како што е Мартин Вопенка, кој што ни е во студиото. Добро ми дојдовте официјално и greetings and warm welcome Martin to Skopje. Добри ден. Добар ден. We can pronounce, we understand because we are in that Slavic languages, so it's easy to understand something from your languages. Yes, it is. Yes, it is. Поведи. Па еве, ајде, да дадеме мал. Да дадеме мал вода, значи тоа Марко му кажа добре дојде на Мартин. Мартин, како што слушнавте, кажа на македонски, може би на чешки. На чешки, да. Is it in Czech, добар ден? Yes, it is. Добри ден. Добри ден. Okay, very similar. Значи многу слично, ете исто, може да се каже и на чешки и на македонски. Супер. И поводот е тој, денес во 18 часот, така? Во 18 часот, денеска имаме промоција на книга, тоа е оваа книга за Спаниот град. Во 18 часот, значи во Борис Трајковски, во промотивниот центар има еден такав фин мал промотивен центар. Во рамки на самиот сајм, така? Не го забележав вчера, од што бев и јас во... Мал е, не се забележува многу, меѓутоа баш поубаво е така затоа што е некако пофино изгледа и супер адаптиран. Многу ни е адаптиран. блиску до нашиот штанд, бидејќи после промоцијата ќе има потпишување на Мартин, книги така? со Мартин. И тоа поканите се сите, отворена е поканата за сите. Посетителите треба само да си купат карта и тоа е тоа. И тоа е тоа, да. Дури оние што имаат да тоа важна информација, тие што ја купија претходно книгата, ќе можат да влезат со книгата, бидејќи им објаснивме дека ќе можат да влезат дека веќе биле на сајмот, дека доаѓаат специјално за промоцијата на книгата. Супер, да, секој ден ќе се слави и драго ми е што еве и Бата Прес овој пат некако ни го носите нов книжевен свет и од конкретно перото на чешкиот писател. Меѓутоа, она што е интересно дека освен тоа што издавач бил и мој колега во своевремено новинар, така што ќе биде и тоа првото прашање за Мартин Вопенка. Дали недостасува новинарството, Мартин, или дали се уште имате некаква допирна точка со истото, бидејќи вака кажав дека баш сте биле долгогодишен и новинар, веќе се издавач и официјално уште од млади години веќе станувате и писател. Во Македонија, ете, во истовремено се случува симултано да сте и на денот на македонскиот јазик, поточно 5 мај кога се случи вашата промоција. Do you miss to work as a journalist? That's The main question. The main question. Yes, I understand. I think I understand. The other things that Marco was saying, It's it's about your other jobs. Yes, You've been a publisher and As a writer, and it's a synchronicity that you have been arrived in Skopje on our day when we celebrate the Macedonian languages yes, we also. celebrate today the Macedonian language. I am writer. It's my destiny to be a writer. Everything else are smaller rules. Неговата судбина, значи она што е тој во суштината е писател, се што е друго е во помала улога. I wrote my first short story when I was 6. Тој ја напишал неговата прва кратки приказни, односно кога имал 6 години. But I was born in Czechoslovakia during the communism era. Тој е роден сепак тој бил роден во времето на Чехословачка, во комунистичкото време. And I wasn't allowed to study philosophy and psychology, something like that. And I studied mathematics and physics. Oh, really? Така што не му It's a било complex. така што не му било дозволено да студира филозофија, која што му лежало најмногу, која што најмногу сакал да студира, и затоа студирал математика и физика. Комплексни предмети, да. But in 1989 I decided to be independent. Но затоа во 1990 година се одлучил да стане независен. I wanted to earn a lot of money as fast as possible.
сакал да заработи колку што е можно повеќе пари, колку што е можно побрзо повеќе пари. To be only writer then. За потоа да може да биде само писател, да не биде и овие други професии. It took longer time than I expected. Одземало повеќе време од колку што очекувал дека ќе му одземе. But last years I have gotten there. Но во последниве години некако стигнал до некој ниво. So nowadays I really enjoy my life as a writer. Така што сега комплетно може да ужива и ужива како писател. But still I am a chairman of the Association of Czech Publishers. Она што е друга негова задача, улога е тоа што е претседател на асоциацијата на чешките издавачи. It's my voluntary work, not paid. Тоа е хонорарна негова работа, не е на плата, да речеме. But I want to increase culture in our community, in our nation, and I love this job. Но она што сакал да го постигне е да зголеми културата во нивното општество и обожава да го работи тоа. And sometimes I am so angry about the situation, about something that happened in our society, that I write articles for newspapers. И некогаш дури е загрижен за случувањата во општеството и затоа пишува и статии, односно нели пишува новости во весник. One daily, every 2 months, one piece from me. Daily newspapers, they want once per 2 months me to write for them. Значи тие го дневните некој дневен вестник таму го бара да пишува еднаш во 2 месеци да пишува такви статии. But when I start to write novel, I am living inside the story only, inside my story. Но кога ќе пишува романи, тој живее само во неговата сторија, во неговата приказна. I live with in my fantasy. Yeah, imaginary friends and world. Така, живее во неговата фантазија. And however I am working in other professions, I still have this story on my background, on back of my brain. It's always working. When I do another jobs, I still have my story which I am writing inside my brain. Да, покрај кога ги работи овие други останати работи, тој секогаш во позадина на својот има некоја приказна. Има нешто ново, да. So I am sleeping as a writer. Значи тој спие како писател. And I hope that to be nowadays so influential as a freelancer in this writings world, the feeling is so good. Yes, it is. But my goals are bigger, so I still have something to fight again. Значи, ајде се како беше тоа прашање, зашто дека убаво е денеска да биде нели влијателен, сепак да се биде како фриленсер поточно независен, е сигурно чувството, нели. I want to be even more influenced. Сакам значи да има уште повеќе влијание. Не уште има повеќе влијание. Би сакал овие неколку минути да ги искористиме нели за промоцијата. За Спаниот град, не знам како ќе биде можеби на чешки конкретниот наслов, меѓутоа драго ми е што нели Бата Прес го преведува. Главните ликови во овој роман на Мартин Вопенка е всушност за Спаниот град 4 храбри и решителни деца и претпоставам дека некакво можеби се некакви херои на своето време. Да, јас да одговорам. Слободно, да, слободно. Или може и Мартин ако сакате да му го поставите прашање. Finished, I didn't understand. What was the last sentence? You understand everything? Everything. It was about the 4 kids that they are heroes of their time. The heroes in this story or this new title. So in Czech it was published 10 years ago, and it had 4 editions there. So it's very successful and popular. Значи во Чешка е објавено пред 10 години, но досега има 4 пати е препечатувана, има 4 едиции, ги викате, 4 тиражи и е доста успешна. And they are four siblings, as you mentioned, and the characters of that siblings I wrote according of my children. Like a metaphor, maybe. It's not their story, but I use their characters. Okay, I understand. Значи во приказната има 4 главни ликови кои што се нели роднински поврзани и ги
тие ликови се базирани на неговите деца. Односно, оно што го дополнивме беше дека ликовите се базирани, меѓутоа Мартин Вопенка ги има дополнето. And therefore I was even more afraid what happened there. Because story is tough for them. All parents fell asleep, some mysterious sleep all over the world. So they have to survive in the changed world. Значи, тој вели дека бил уплашен дури што ќе се случи со што ќе се напише во книгата. Што ќе се напише. И затоа што во книгата сите родители запаѓаат во сон и оставени се децата да се снаоѓаат сами во приказни. It's important to say that not all adults are sleeping, but all parents. Everybody who had somebody who had a son or daughter. So grandparents are sleeping as well, but there are adults who don't sleep. Важно е да се напомене дека не сите возрастни заспиваат во книгата, туку само оние што имаат, да речеме, потомство, само оние што имаат деца, например, ете и бабите и дедовците, и тие заспиваат, и родителите, нели? Some of the adults who don't speak want to help them, but some of them want to help them only themselves. So they kidnap children, for example, want to sell them, and other things happen there. Некои од возрастните во приказната, или од тие што се разбудени, се сакаат да им помогнат на новите деца, меѓутоа некои од нив се многу лоши и ги дури киднапираат деца, дури ги продаваат и други работи се случуваат во... И најважното што би сакал да споменам дека според оваа книга на почитуваниот наш чешки писател, издавач и новинар Мартин Вопенка е снимен и филм, колку што имав прилика да прочитам. И сега, дали може би самото сценарио е соодветно на книгата, дали е баш убаво синхронизирано со што Мартин го има ставено како перо под четивото на Спаниот град? The question is about the movie, because this is very like a crucial thing that it's adopted to movie. So the question of Marco is it a similarity maybe with the scenario with the book? I originally I didn't want to participate on scenario, but then I saw that I have to, because it needed to write characters of children different, and there were in first version they were very similar. So I am co-author of scenario, and I am satisfied with it. На почетокот Мартин Вопенка не сакал да се меша, да речеме, да учествува во сценариото, меѓутоа потоа како се развивале ликовите, се случиле измени, меѓутоа тој тогаш рекол ќе учествувам во создавањето во пишувањето на сценариото, така што тој е коавтор на сценариото. And film was available in Netflix on Central Europe. I am not sure if here. I checked it. It's not here. Да, значи филмот е достапен на платформата Netflix, која сите многу добро ја знаеме. Меѓутоа, за сега, колку што јас може да забележам, може би е тоа сменето, бидејќи се менуваат тие правила. Да, постојано, да. За сега е веројатно достапна само во Централна Европа и така што оние македонци што живеат таму ете може да погледнат. Tell Netflix that you are publishing the book and they should... We can send an email. Actually, they're very responsive. They're very responsive. So I will do that. Значи предлогот на Мартин е да им предложам, да им кажам на Netflix, да им пишам мейл на Netflix дека книгата е објавена во Македонија за да сменат нивната тактика и да ја направат филмот достапен за македонската публика. Martin, thank you for your time and being here, our guest in morning show on Telma TV. Ке потсетам уште една работа само. Една од книгиве може да доделиме на некој гледач. Со задоволство ќе го сториме тоа нели во текот на утрешното издание. Ветувам тука ќе го заокружиме, ќе потсетиме дека денес во 18 часот се дружат со Мартин Вопенка во Борис Трајковски, така што ќе имате повторно неповторлива прилика да уживате во оваа книга за која што говоревме дека веќе е снимен истоимениот филм. Ви благодарам уште еднаш за присуството. Thank you, and I'm looking forward for my Macedonian children readers. Oh, I like that. I like that. Браво.
Мартин Вопенка се заблагодари и едва чека да ги види децата како читаат во Македонија, читаат оваа прекрасна книга. Супер.